Фудбалската академија Постолов Пандев денеска го одбележа својот петти роден ден. Од година на година, академијата има сѐ повеќе и повеќе фудбалери, па затоа формирани се и повеќе групи. Во неделата имаме за поголемите генерации, тоа се младинци, кадети, пионери и помлади пионери, имаме по четири тренинга и за викендот утакмица. А за помалите генерации, тие имаат, мислам дека три тренинга и сабота и недела утакмица. Четири генерации од оваа фудбалска академија активно се натпреваруваат под капата на македонската фудбалска репрезентација. Тоа се помлади пионери, пионери, кадети и младинци. Потоа имаме они, сите деца опфатени, они деца од 2004 до 2010 играме во детските лиги во источниот регион. Значи, и тие се под капата на Фудбалската федерација на Македонија. Ние од нашата школа дадовме две деца кои активно играат во Академија Пандив, нашата филијала, кои ние сме филијала на нив, значи активно играат, во план сме да и дадеме уште три деца. Денешниов јубилеј беше повод на малите, но надежни фудбалери и нормално на оние кои со резултати веќе се издвоиле од толпата, да им се доделат благодарници. Веќе тренирам 5 години во академијата, имаме големи успеси и играм лево крило. Имаме многу турнири играно, имаме земано две втори места, едно трето. Сакам да одам и во поголеми клубови, да освојувам награди, медали, пехари. Тренирам скоро 3 години. Тренирам 3 години веќе тука во академија. Оваа фудбалска академија е формирана со помош на големата фудбалска легенда Горан Пандев и неколку ентузијасти од Штип. Во петгодишното постоење низ оваа школа поминале стотици млади талентирани фудбалери.